Macedonia for girls! Да ги прашам останатите структури од повисок слој, академски граѓани, професори, доктори, суди, каде се? Да се срамат! Точно! До кога најсиромашниот слој ќе донесува одлуки за некоја држава? Каде се тие? Се кријат на чашу! Кријат да бидат првоборци! Не може! До кога ќе го цицаат народот? Ајде, луѓе, да бидеме совесни и да не дозволиме! Се обраќам до вас и до сите во Македонија, кои се најзасебнати и кои се одговорни за ова што се бориме ние. Дали регулаторната комисија... Која регулира? Која регулира поскапување на струја, на сите енергетски, на гориво, на оружје? Дали рекетари? Дали тие рекетари банда имаат контакт со владата и со луѓето од владата за да се договараат за моќта на народот и за цените кои треба да ги пласираат за да можеме ние да живееме? Живееме порано 20 години. Живееме во мрак и во беда. Сите! Преживување! Јас мислам дека ќе се сложите со мене сите, дека стварно живееме во беда. Се гледа! Преживување! Дајте ме молам, сите ваши комши и пријатели да ги фатите за уво, да ги доведете со нас. Па не можеме ние да се бориме, а тие да се китат. Сметките ќе ги фатат за уво. Сметките што ќе им дојдат. Заеднички, со заеднички сили, ќе дојдеме до некој цилј. Да се сватите и да сватите сите. Јас не сум говорџија, јас немам напишано ништо. Што ми дојде од моите маки на ум, тоа го кажувам. Дали исполнувам политика? Не! Не ни треба политика! Така е! Јас сум граѓанин на ова општество. И сакам да живеам скромно како што живеам пред 20 години. Да платам струја, да платам се, да јадам леп. Да идам на одмор, да славам нова година. Ја го немам, тоа ми е скратено, на мене и на вас! Затоа, мои граѓани и сограѓани, да се бориме заеднички. Јас не сум ни академик, ни филозоф. Јас сум од работничката класа. Јас сум сиромашен социјален граѓанин сега. Јас се борам да живеам и ќе живеам. А тие крлежи! Крлежи! А ние имаме многу крлежи во Македонија, што ни го цицат крв. Дај за ова, дај за она, да. Од каде? Сиромашниот народ. Па нема више да даваме. Нема, готови сме. Права спомени си, а ние сме живи спомени си сите, гледайте. Уште еднашка, вас се поздравувам сите присутни. Апелирам, сите тие што ги нема одека, кога се мијат наутро, кога ќе застанат пред огледалото, да се прашаат својот лик, дали треба да бидат тука, или да уживате да се ладат во Грчка. Дали треба јас и вие да се бориме за нив, јас трошам и вие по 500 дена на струја, а плаќама по 2000 сотија, 33,30%. А тоа ни додаваат 18% ДДВ. Улично осветлување. Има луѓе што живеат во мрака, плаќаат улично осветлување. Така е!
да ќутите. Дајте го својот глас, колку ме држи грлото. Јас зборувам овде, нека ме чуе Груевски и владата, и Евана, и регулаторна комисија. Јас ги моите маки, заедно со вашите и на народната Македонија ги пренесувам. Заеднички маки, не се само мои. Ако се мои, нема да бидам ни јас. Заеднички маки. Дај, уште еднаш да завршам. Секој комшија пријате, фатите го зубо да го довете, се бори заеднички со вас. Благодарам.